Македонија и Грција имаат потенцијали за соработка на повеќе ниво, соработка која може да биде основа за градење меѓусебна доверба и надминување на билатералните разлики. Ова е главната точка на која се задржа македонскиот амбасадор во Грција на презентацијата организирана од грчката Think Tank организација или АМЕП. Презентација која се одржа за затворени врати, а на која присуствуваа грчки аналитичари и експерти за надворешна политика, поранешни амбасадори и новинари. За новиот шеф на Македонската канцеларија за врски во Атина, соработката меѓу двете земји и подпишувањето на билатерални договори не само што ќе ја зголеми довербата, туку и ќе биде бенефиција и за Македонија и за Грција. Ваквите настани како одржаната тркалезна маса под наслов надминување на ќорсокакот преку соработка, пристап за градење доверба меѓу Скопје и Атина, според македонскиот амбасадор, се корисни за унапредување на меѓусебното разбирање. За зголемување, но и за продлабочување на билатералната соработка меѓу Македонија и Грција, стана збор и во грчкото МНР минатата седмица на средбата на Ангелов со Коцијас. Македонскиот амбасадор на новиот шеф на грчката дипломатија тогаш му ги повтори иницијативите од македонска страна за проширување, продлабочување и зголемување на билатералната соработка меѓу Скопје и Атина. До сега, двете земји, освен времената спогодба која не е ни ратификувана во грчкиот парламент, Македонија и Грција немаат подпишано ниту еден билатерален договор. Например, немаат договор за двојно оданочување, нешто што би било во корист на грчките компании кои имаат отворено бизнеси кај нас. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.